Еве уштеден како мене кој не може да погоди што да рече. А, како ми рече човекот дека треба да кажам, овој последниот, оф, оф, аха, а се сети, оф, оф, фарно стори сега речи фала, аха, оф, оф, фарно стори сега речи фала. А бе, зошто го тепаш, бе? Што те гајде, бе? Како што ми е гајде, бе? Бегај топнам со мотиката, бегај таму. Оф, оф, фарно стори сега речи фала, а? Оф, оф, фарно стори сега речи фала, така ми каже овој. Ти шега си биеш со мене, а? Не бе, чичко. Како фала бе за тепање бе. А бе, ако тој можеше мене, ја можам тебе. А бе, не бе, а бе, тебе, тебе, бе. А бе, куму фала, сега викај фала, сега викај фала. Оф, оф, сега речи фала. Оф, оф, фала викај. Оф, оф, фарно стори сега речи фала. Оф, оф, фарно стори сега речи фала. Значи ти се врати синчето живо и здраво. Живо е, фала му на Бога, живо е, само не е здраво, го изнатепале, ти реко бе. Е, неќе му бата. Зошто бре, синко, мајчин ми те изнатепа, а забадијала? Ток му забадијала. Забадијала. Се што чим кажем на луѓето, ништо не е ме покета. Ништо не е. Му велам на ковачот. Аха, ја, чека, чека, кога веќе го спомна ковачот, ја сврши она работа што ти кажам. Не. И зошто не, бре, синко? Па му велам на ковачот, чичко ковач. Еве, земи од Дикелов да направиш мотика. А тој ми вели, нема да ти излезе човече. Абе, Арно, што и нозете не ти ги искаше со тоја мотика, бе? Каков Дикел, бре? Јас ти дадов тебе мотика, ова е мотика, да ти направи Дикел, а не од Дикел од мотика. Слушај, уште јас сега ќе ти го удам. Не, немој, немој да ме го тепаш, ветето, немој. Доктор Мари, и ти ќе си го добиеш твоето. Седи, седи, немој да ме. Неков доста, будала направи од детето. Толка сурту, стана, носот не знај да си го избрише. Вели Мари, цел живот, зборувам, пуштај го детето надвор, нека си игра со децата, ќе се научи бе и ќе го издатепа, и тој ќе ги издатепа. Чунки, тоа е животот. Од сеја натаму, синко, мајчин, мене ќе ме слушаш, а не меа, разбра? И сеја пак ќе ја земеш ти оваа мотика и ќе ја однесеш кај ковачот и ќе му речеш да направи Дикел, разбра? А ако не си разбрал, пак нека ти го удри ќотекот. От едно треба да знаеш, што рекол народот, кај што оди волче, се камен го толче.